Јас сум умно дете. Здраво, деца! Денес ќе научиме нешто за месечината. Нашата месечина е природен сателит што кружи околу Земјата. Месечината не прави сама светлина, туку рефлектира светлина од Сонцето. Како што аголот на Сонцето и месечината се менува во текот на еден месец, така се менува и количината на рефлектирана светлина од лицето на месечината кон Земјата. Полна месечина е голема и светла, па затоа имаме и повеќе ноќна светлина во тој период од месецот. А млада месечина ни прави потемни ноќи на Земјата. Месечината е најблизок сосед на Земјата во Вселената. Знаеш ли дека стапките на месечевата површина остануваат засекогаш? Епа, нема дожд или ветар на месечината, па нема ни ерозија. А што е тоа ерозија? На Земјата ерозија се случува поради водата, реки, дожд, мориња, од ветер, од мраз и од атмосферата. А месечината нема атмосфера, вода и ветер, па затоа нема дожд што ја разјадува површината, нема реки што носат материјал, нема ветер што ги измазнува карпите. И што значи тоа во пракса? Дека кратерите на месечината остануваат милијарди години речиси непроменети. Површината изгледа замрзната во времето. Камења и траги, како стапалки од астронауди, можат да останат многу долго. Единствени промени се од удари од метеорити или екстремни температурни разлики. Исто така, интересно е тоа што на месечината има многу малку гравитација. Па би можело да скокнеш шест пати повисоко и да останеш при тоа исто така подолго во воздухот, отколку еден скок на Земјата. Толку за денес, умни деца. Следете го Умно дете за уште поинтересни содржини. Чао!